Дали иселениците треба да гласаат за избор на пратеници од диаспората? Ова прашање ги подели делот по малите парламентарни и вон парламентарни политички партии. Аргументите за и против се, дека тоа ја чини многу скапо државата, а се избираат со мал број гласови, додека други сметаат дека диаспората сепак треба да биде застапена со представници во парламент. Премиерот Никола Груевски пак на обраќањето по повод илинденските празници рече дека бројот на пратениците од диаспората требало да биде три пати поголем. Не сум дека сега и двете партии кои ќе бидат во коалиција во идната влада сега се заземаат некој маневарски простор и прават некакви, така да ги наречеме, вербални гимнастики. Ако е така, јас да му предложам на Груевски 120 пратеници нека се избира од диаспората, тројца во